Обштина Пробиштев во фаза е на изготвување на програмите за 2020 година. Поради ова, сите спортски друштва кои се регистрирани на територијата на обштината да достават програма во која треба да се содржени сите активности кои што ги планираат со вкупно потребен буџет. Врз основа на истата, ќе се предвидат и средствата за нивно финансирање.